именно со развојот на спортот и со се поголемиот број на спортисти во регионот, односно оние кои што се занимаваат со спорт рекреативно или професионално, потребно е службата да крене може и повисоко ниво со современа опрема, ама тоа се случи некако еде како информација дека всушност една од нашите банки направи и донација. Ете и за тоа ќе споделиме всушност утринава. Ќе кажеме дека донација има на медицинска опрема за Институтот за медицинска физиологија и антропологија, спортска медицина. Така што многу повеќе околу оваа тема со професор доктор Јасмина Плуцевиќ Глигоровска утрово во нашата утринска нателба. Добро ми дојдовте за првпат. Добро ве најдов. Драго ми е што можеме вака со спортски дух да го започнеме именно и ова издание на утринската на тема. И ќе ја поздравиме Даница која што беше линков всушност заедно со вас доктор Јасмина и баш ми е драго што можеме да влеземе малку повеќе и во генерално вашата професија и професионалност и за првпат некако да ја представиме барем што се вели во овој облик на гледачите на Телма. Како сте периодов? Одлично, благодарам. Да, бидејќи вчера ми споменавте дека доста имате и во моментот своји предавања со студентите, ама интересно, позитивно, хектично понекогаш. Најубаво е со студентите, младите ни даваат секогаш енергија и инспирација да работиме. Имено. Подобро и повеќе. Имено, имено. Што во животот ве натера да влезете во оваа област? И колку ви донесе бенефит именно самата професија? И вака би го започнал интервјуто. Интересно и неочекувано прашање. Гледајќи сега денешните студенти, особено тие што завршуваат, што се при крај и што треба да донесат одлука со кој вид медицина ќе се занимаваат, гледам дека всушност најголем дел преферира, има тенденција кон оние клинички дисциплини што се можда најпопуларни или каде што се најтешките заболувања или, или најчестите заболувања. Кардиологија, гинекологија, психијатрија, тие беа педиатрија, тие беа моите преференции кога бев студент. Во моје време беше многу тешко да се вработат лекарите. Јас бев 6 години без работа. И така влегов на Институт за физиологија како магистрант. А Институт за физиологија, бидејќи физиологија како базична медицинска гранка се занимава со одржување на здравјето, со тоа како еден организам останува здрав, ја доби ова специализација по спортска медицина. Случајно или не, ако постојат нели во нашиот живот случајности, јас предходно се занимавав рекреативно со фитнес, бодибилдинг, односно аеробик, работив и како инструктор по аеробик. И морам да го спомнам и сега покојниот професор Здравко Троечанец, кој што беше всушност и прв специјалиста по спортска медицина во нашата држава, да, во Македонија. И тој ме праша дали сакаш да, бидејќи еден период имаше пауза, не постоеше овој сектор, специализација. Една деценија, може би, немаше специализација по спортска медицина. И тој вајда ме процени и кажа ти го сакаш спортот, сигурно со љубов ќе ја работиш и ова дисциплина. И така започна таа приказна. Знаете зашто ме праша, бидејќи во некоја фаза кога нели понекогаш се ги поставаме тие екзистенцијални прашања, кога се бараме можеби како една криза на идентитет во некоја втора половина или второто полугодие од животот, на некое десетлетие доаѓа така. Доаѓа, понекогаш ќе се сложам и кога ќе испроцесираме се што сме направиле можеби во јадрото во кое што сме функционирале, велиме добро, не дека не сакаме да излеземе од комфорна зона, ма понекогаш сакаме да направиме некаква дистинкција од нашата професија па да влеземе во нешто друго. Ве прашав бидејќи последниве години, бидејќи за жал сега мојата покојна баба се соочуваше со деменција, поточно со Алцхајмерот, и оттаму мене лично ми беше потикот некогаш доколку ми еве дозволи животот и самиот себе се дозволам да бидам негувател за стари лица. Па токму затоа ја прашав што беше можеби нели конкретно иницијалната каписла во вашиот живот, ама е убаво што го споделивте всушност како еден момент од вашата биографија.
не сум далеко од вистината дека необходност е, нели, и всушност во вашиот сектор да се во случајот еве и да се направи една донација, бидејќи необходност од медицинска опрема е многу важна и клучна. Еве како ќе кажете вие за Институтот за медицинска физиологија и антропологија, би сакал сега да споделите со нас збор за нова апаратура, така нова методологија која што ќе биде инкорпорирана и веќе практично овие перформанси веќе ќе покажат и ќе резултираат со позитивен епилог. Да, веќе се користат. Се користат. Па ние може да се пофалиме во Македонија дека имаме одлично поставена и структурирана таа спортско-медицинска заштита, а на Институтот за физиологија повеќе од 30 години функционира тој кабинет за спортска медицина или лабораторија за функционална диагностика, каде што секогаш сме имале најсовремена опрема, рамо до рамо, да кажам, со големите спортско-медицински центри, барем во регијата, се можда не на некој, олимписки центар во, не знам, Америка. Имавме огромна среќа, можда и ја заслуживме таа среќа, да еден представник од Стопанска банка биде наш пациент, има прилика да види што работиме, како работиме, и дека имаме гужва, односно голем број на пациенти, дека тешко се... И спортисти, и рекреативци, меѓу другото. Така, во одредени периоди во годината има недостиг на термини, бидејќи така некако пред учество во спортски надпревари, всушност има поголема заинтересираност за добивање на медицинска белешка дека се способни да спортуваат. И оваа време, значи оваа година Стопанска банка Скопје одлучила да направи донација конкретно на спортска медицина. И тие два факта, значи, се поклопија, нивната желба да донираат на спортска медицина. Господјата која што дојде и која што виде каде има и што се работи на спортска медицина и која што беше задоволна од приемот, од прегледот, не контактира и не праша што ни не треба, што би можеле да ни помогнат. И за многу кратко време се направи договор за два апарата, кои што ние веќе имаме еден таков апарат и интензивно го користиме. Оваа донација ќе придонесе да бидеме по-олабавени, да... И по-мобилни, по-флексибилни, по-брзи во својата работа. Во исто време да работиме со повеќе пациенти, да бидеме заштитени од кварови кои што се случуваат во работата, на апаратите, и кои што ќе не спречат понатаму да работиме. Сега имаме голема резерва и од, значи, два нови апарати кои што во исто време снимаат и електрокардиограми и спирометрија, односно анализираат белодробни волумени, што се два основни суштински дела на еден спортско-медицински преглед. И дополнително на потрошен материјал кој што исто така, нели, е секогаш проблем во здравствената дејност. Опрема, сервисирање, потрошен материјал. Во рамките на донацијата добивме и големо количество потрошен материјал, така да. Супер. Не знам што сме направиле добро во минатиот живот, па сме да, добиле ова донација. Да, донација, работите, па ете, ќе ја надополни вашата професија да биде обогатена всушност со новите методи, и честитки уште еднаш. Еве, некаде, нели, во самото интервју би сакал да прашам, дали на прелед дека и специјалист по спортска медицина треба да додат и деца, што не спортуваат туку рекреативно, ами активно, може би, нели, се занимаваат со спорт или редовно вежбаат други активности? Вие веќе кажавте дека глобално, на глобално ниво спортот е многу... Доживо експанзија, секој па така. ...многу популарен. Така е. Последна деценија можда. И може би во нашата земја нема некои толку изразени и некои преголеми спортски успеси.
ние сме стално незадоволни, нели се кажа, сакаме овој повеќе, но факт е дека огромен број на млади, од деца, од најрана детска возраст, од 5-6 години, се занимаваат со спортови, особено со некои што се сега, нели, исто така популарни, каде што наоѓаат некои своји идоли. И во најголем број случаеви, спортските работници, тренерите кои што работат со нив, им бараат да направат детален преглед. Тој така наречен на англиски предпартиципационен преглед, кој што и со закон обврзан, но за спортисти, за оние кои учествуваат во надпревари. Меѓутоа, огромен број на млади и во рамките на свое ниво на занимавање со спорт и учествуваат постојано во некои надпреварувачки нели шеми кои што се за викенд главно се одвиваат и не може да влезат на надпревар или не може да започнат да се зачинат во некој клуб ако не направат спортски преглед. Тој медицински преглед. Да. Кусо само околу на крајот, доктор Еспина, како изгледа еден преглед всушност за сите оние кои што се заинтересирани и на колку месеци е препорачано да речеме спортистите да ги имаат овие редовни медицински прегледи? Дали еднаш годишно ако се бават нели како ветерани во спортот или рекреативно или пак тоа би било на 6 месеци? Ајде прво да одговорам на второто прашање. Бројот на прегледите е регулиран од страна на Националната федерација на дотичниот спорт и најстроги по тоа прашање се во фудбалската федерација, они бараат на 4 месеци, кошарка, ракомет и најголем број други спортови 6 и или на година дена во некои спортови. Од медицинска гледна точка оправдано е дури еднаш на 2 години, ако се работи за здрава особа, но кај нас и здравственото осигурување ги покрива тие трошоци, значи нашата држава е во тоа можеме да ја пофалиме благонаклона према тие прегледи, не се ограничени со број, може да ги прават, а најчесто ги прават затоа што се практично обврзани во тие административни причини спортски. А некои повозрасни кои што рекреираат, да кажеме и на своја рака, а има и рекреативци кои што рекреираат посериозно од професионалци. Од вистинските професионалци. Веќе се навлезени некаде изнад 35, 40, 45 години, тие исто така се доаѓаат на редовни прегледи. Нашиот преглед највеќе се фокусира на оние наши функционални системи кои што се највеќе ангажирани во текот на спортските активности, од кои што прети најголема опасност да се појави заболување или да се искомплицира, да се компромитира здравјето, бидејќи целта на физичката активност и на спортската активност е да се одржи добро здравје и евентуално да се подобри. Така да ние правиме преглед на крвна слика, преглед на урина. Целосна анамнеза. Анамнеза обавезно. ЕКГ во најмала рака. Во едниот пакет се прави ЕКГ во мирување, а другиот ни е со стрес тест, ергометриско, значи тестирање, спирометрија и детаљна анализа на телесен состав. Толку ми било одрежено, мора да го заокружиме всушност овој разговор, ама ќе чекаме некоја следна прилика, може да дојдеме во вашата установа, институција, па да направиме да видиме нели пред гледачите како изгледа можеби еден детален преглед со сега и ова нова донирана опрема која што имате. Беше драго да ве запознам. Такođе ви благодарам што ми дадовте шанса и што ни дадовте шанса да ја представиме нашата институција и ова благородната донација која што ја добивме од Слопатска банка и со која што се надевам дека ќе работиме уште поуспешно и подобро. Одлично. Благодарам.